kaj što imame sumlja ili se останато, kaj што има негде не фали документ, да ги контактираме федерациите, федерациите да барат од клубовите, ако е за клуб или од поединичните спортисти. Ни враќа нас 90%, 99% се докомплетира, кај што веќе немаме како извештај, ги праќаме во организиран криминал и финансова полиција. Веќе се работи на многу, са, они кажува дека треба да се соберат доста докази, за да не дојде да спланне некоја истрага која ќе им падне нив. Веќе све зедоот кај нас, ние лично сакаме да им ги даеме, ги побаравме сами, и веќе имамо лична соработка со финансова полиција пред се и со сите останати, за да они го истражат тоа, они се за тоа, ние сме, нели, до тука можеме, до тука смееме, не смееме да гледаме во други пари, можеби малку прилив од некои други средства и се останато, не смееш јавно и, нели, кој му го наплатил и се останато да излезе како документ, така да заштитени се доста тука и сакаме да направиме на кого што спомнавме поголема истрага, за да видиме до кај сме шосме.